Површините застапени со компири последните години бележат постојано зголемување, како во полскиот дел од општината, уште повеќе во планинските реони. Пролетната сејба на компирите во Кочанската котлина е во завршна фаза, а земјоделците се задоволни од остварените приноси и од квалитетот, особено тие што во сејбата применуваат семенски материјал. Цената 20 динара. 20, 15, така и. Агрио, семенски се го купуваме. Сејаме ги сега и купуваме ги сега. Јасно, кај нас се многу раѓат. Тоа може да го кажам само. Дали 2 тона, дали 3, дали од толку. Да. Кај нас се раѓа многу. Полето ни убаво и убаво работиме и тоа е тоа. Што арско ѓубре му ставаме, не му ставаме вештачини, а се квалитетни и за јадење. Еј, муштерија имам. Земјоделските производители од планинските реони сѐ уште не започнале со сејба, бидејќи во повисоките предели снегот сѐ уште не е стопен, а ниските температури може да предизвикаат мрзнење на семенскиот материјал. Меѓутоа и тие применуваат квалитетно семе кое подоцна им враќа со богат род. Дел од земјоделците реагираат на штетите што им ги прават дивите свињи кои лани преораа големи површини со компири. Сега се плашат дека може да им го уништат семенскиот материјал кој скапо купуваат.